Генерален проблем на сите земјоделци во државата го имаат и луѓето во Јаргулица. Ненавремената и селективна исплата на субвенциите, таму е најголем проблем. Но огромен проблем нормално со и ниските откупни цени. И со нив се разговараше за да нашиот дополнителен заменик министер во Министерството за земјоделие Љупчо Николовски се обиде на обесправените, оние кои што по политичка линија им се држат, им се каснат субвенциите, да се обидеме да им помогнеме. Дополнително, на луѓето им објаснивме кој е нашиот концепт за помош на земјоделците. Планираме да се формира интервентен фонд, кој што на оние земјоделски култури, кои што ќе бидат со ниски цени во одредена година, државата да им помогне за да имаат пофер распределба на цената од профитот што го прават од земјоделските производи. Планираме исто така субвенциите покрај да се што се делат по површина, да ги делиме и по произведен килограм производ или грло добиток, што е далеку поефикасен начин, помотивирачки начин, но и начин на кој што ќе се спречат злоупотребите и криминалот кој што со субвенциите го спроведува оваа влада.